Горењето на токени е процес кога дел од токените се испраќаат на специјална адреса без приватен клуч, со што се отстрануваат од оптек. На прв поглед, логиката е едноставна. Помала понуда треба да значи и поголема цена, но вистината е покомплексна. Постојат четири главни фактори кои одредуваат дали горењето влијае на вредноста. Прво, количината на горење. Ако се гори премалку според вкупната понуда, ефектот е минимален. Второ е транспарентноста. Инвеститорите мора да знаат кога и колку токени се гореле. Трето е побарувачката и екосистемот. Без раст на интерес и употреба, горењето не носи трајна вредност. Четврто, пазарниот моментум. Ако инвеститорите веќе очекуваат горење на токени, цената може веќе да го вклучи тоа, па нема да се промени. На пример, Shiba Inu гореше огромни количини токени, но цената не порасна според очекувањата, бидејќи вкупната понуда остана голема, а интересот опадна. Горењето може да помогне да се зголеми вредноста, но само ако е дел од поширока, транспарентна стратегија со реална употреба.